Dragi naši вевченци и сите православни христијани, му благодариме на Бога што денес, 11 април, лето Господово 2020, на денот Лазарева сабота, ни ги отвори вратите од нашиот вевчански соборен храм Свети Никола во Вевчани, за да можеме преку лазарски песни да се помолиме за здравје и беричет на секој вевчански дом, за православниот народ наш македонски и за здравје на сите луѓе во светот. Само со силна верба во Бога, човек може во се да успе. Таа е ве и ние, во овие тешки времења за човештвото успеавме. Бог да ги прифати молбите наши и да ни дозволи и оваа година да ја продолжиме традицијата со вевчанските лазарки. Само преку песна и молитва, овде, во нашава црква и околу неј за еден час, но сосема доволно, колку само да можеме, со неизмерна радост и среќа да го најавиме доаѓањето на Воскресението Христово велик ден. Од име на Бог Дринко, од наше име, од име на другите 30 лазарки кои што оправдано денеска не се тука, и од име на сите други вевчански мали машки вчерашни лазарчиња и денешни женски лазарчиња, од срце ви ги честитаме денешна Лазара, утрешни цветници и посакуваме со радост да го дочекаме велик ден. Без вируси и болести, а во здравје и среќа со своите фамилии. Бог нека дава мир, здравје, среќа и љубов во Вевчани, во Македонија и во целиот свет. Амин.